Bož blagoslov po čitavom, prijatelje. Danes je 20. decembra 2023. godina, nekada 6.30, odnosno 18.30. Ima razlika, 6.30 i 18.30. Neko ne prati razlika, ama ima. 12 sata razlika. Bek na rabotu do skoro, bo mojata firma je Kolit. I to je firma kada što najdov egzistencija za mojata familija i mojata deca. Bibljetni zbor v apostol Pavle koji ne raboti, to ne treba ni da jade. Hristijanite treba da biti posebno marljivi i trudoljubivi. Da davat se od sebe i veli tamo da работиме како за Господа, не како за луѓе. Ако имаме таков став спрема работното место, дека работиме за Господа, а не за луѓе, дека Господ е оној кој што да надледува постојано, а не газдата, не кој ќе дојде, па праваш се дека работиш, па не знам што праваш. Това и че работи право. Че треба да работиме како за Господа. Апостол Павле исто така вели, вие слугите, односно робовите, односно работниците денеска, нели, современо, бидете им послушни на своите господари. Во се, и ако некој од вашите, ако твојот газда, твојот работодавец е христијанин, прифатил Господ Исус Христос, е верник, тогаш немој тоа да го злопотребуваш. Да се однесваш незаинтересирано, и ништо не може, он и брат, он треба да ме сака, по любовта ќе го познаат и сите слични стихови, че не оде. Напротив, треба да бидеш таков како што треба, да не го засрамаш, да не се срамува од тебе пред другите, ако е христијанин. Значи, не може на тебе да ти даде исто, како тај там што работи, тај неверник, не, тај паганин неверник, тај не знам каков там, како муслиман, он порно тебе. Ти геш се и така на там. Имало еден случај во делото на, односно во животот на апостол Павле, кај него доаѓа еден човек по име Онисим. Онисим. И се запознаваат од декси, как си, шо си. И тоа запознавање е во затворот во Рим. Апостол Павле е затворен таму во Рим, во Вериги. И постојано, нели, познат на целата преторијанска гарда, вели, на ситим сведочи, на ситим говорак, застана стражар там да стражаре, и по цел ден му говор за Христос, главата и боле, и кој ќе дојат на смена там да стражарат, не може да го слушат, се за Христос им говор, се за Господ им говор, они не икат да слушат. И сите знаят дека он е за заради Христа во затвор, не заради друго, дека криминалец или било шо. И сега, како шо рекав, доваѓа човек по име Онисим. И го се запознават и го прашу од декси, шо се, как се, вика, јас сум, вика, од Филиан место, вика. И дојде, вика, фати ме полицијата, вика, у Италија, тука, немам български пасош, илегално сум, и как се илегално, па вика, избегах, вика, јас сум, избегах. Бех роб, бех слуга на еден газда, вика, на газдата не е во реду, не е во реду газдата, и морах да избегам од него. И вика, кој газда, шо газда, вика, Филимон се, вика, газдата. И апостол Павле го знае, тој е брат во Христа. И сад доваѓа човек, избегал од него, плаче се од него, дека се однесува така како што не треба. А како, вика, он е, вика, не христијанин, он е, не вика, јас избегах од него, но ша морах да избегам, вика, тук се не дек без документи, сега полицијата ме фатија и шо ке правам, как ке правам. А добро, и почнува апостол Павле да му говори за Господ Исус Христос, почнува да му сведоче, да му објаснува, а вика, и ти, вика, и ти си кат него, вика, таков, не ли? Та, вика, значи, за Христос, јас сум христијанин, не ли? А вика, јас ти работи прв пат и слушам од тебе.
Pa slušam, vikat работ, vik se Hristov zitir, vati nikoj pat film ne mi kažel moj gaz, vik nikoj pat ne mi spomnal. И как не ти спомнал? И ми ли те погонил нещо на църква за Божик, за Велиден, за таковато, за Свет Спас? Не ли те спогонил? Вика, не, вика, никой път не ми е жал. Вика, ял на църква, ял да запозна, я ти Библия, я прочети нещо тук. Никой път. И как така? Я никой път не ми е жал. Морах да пея към отдего. Не, как шо трябва. Они съм избегал от Филимон, кой шо бил на Гов Газда. Бил християнин. Наваги се в затвор во Рим и тука се срекава со апостол Павле и Онисим го прифаќа Господ Исус Христос, поверува само верни христијанин и кратко после тоа е вратен во е ослободен и апостол Павле му напишува писмо и ви кај ке вземаш тоа писмо и ке се врнеш кај Филимон, на друго место нем да одеш. Значи ќе одеш кај него и ќе му го предадеш тоа писмо, сега јас ќе дека да го напишам. И тоа писмо, што му го предава апостол Павле на Онисим, е запишено во Библијата. Е ставено во Библијата. Апостол Павле до Филимон. Прочити си го, прочити си го и види зашо се работа. Значи, колку чудни се Божите патишта. Божите патишта се многу, многу чудни. Значи, бега од него, се наваѓа во затвор и во затвор тука го наваѓа Христа. Христа во затворот. Словото Божјо не може да се врзе. Не може. Колку и гјавол сака да невозможе проповедничкото дело, да направи нешто што... Значи, невозможно е подполно да се сопре Словото Божјо. Не може никога да се врзе. Во затворо биле врзани, меѓутоа апостол Павле му сведочил, го проповедал Евангелието и човекот поверувал. Не знаеш кој од кој ќе поверува. Да? Нека е прославено името Божјо. Славен е Господ, величествен, достоен за секоја слава и чест, дејќи според Неговата воля постои се и се е создадено. Поздрав до сите вработени во Колит Фудс, до сите предпоставени, Бог да ги благослови, да им даде мудрост, како и понатаму да успешно ја водат фирмата. Патам ке речам дека всушност сите се верни на Бога. И затоа фирмата има благослов. Се молиме за фирмата и фирмата оди понатаму. И покрај сите тешкоти, покрај сите, да кажам, непогоди во однос на тоа што се случуваше минатиот период, нашата фирма оди напред. Бог нека ја благослови. Нека те благослови тебе, почитувам пријатели, кој да си и каде да си. Во името на Исуса Христа. Амин.